Како гледате на поднесувањето на кандидатските листи, односно неподнесувањето од страна на СДСМ? ВМРО, ДПМН ги поднесе кандидатските листи, ставот на партијата е дека тоа одлука на Централниот извршниот комитет, дека нема поголем, поврвен приоритет од почитувањето на Уставот и дека се испочитувал и договорот од Пржино. Од друга страна пак опозицијата останува на оние дополнителни услови за спроведување на според нив фер и регуларни избори. Имаме поднесено 3 кандидатски листи. Како гледате на целата ситуација? Па да не забораваме да се вратиме од почетокот дека се работи за предвремени парламентарни избори кои се дели моредни. На некој начин почна со договорите во Пршино на 2 јуни, кои продолжија на 15 јули и се договорија попрецизни рокови. Во септември опозицијата се врати во собранието. Значи тоа беше првиот потек. После тоа враќање дојде до промена на изборниот законник во смисла да биде повеќе во корист на фер, демократски, слободни избори и како што во последно време ги нарекуваат кредибилни избори. Сето тоа се случи, влегува дел од раководството на СДСМ во власта без волјата на мнозинството од народот и се донесе нов состав, односно се изгласа нов состав на ДИК од 9 членови, кој порано беше 7, нели? Јасно е дека во ДИК имаат, ако не мнозинство, тогаш имаат некоја предност опозицијата и друга работа е дека ВМРО сигурно нема никаква моќ во ДИК, затоа што има само 20 представници. Тие ги спроведува сите действија за кои се надлежни, значи ги донесоа роковник по кој работеа до сега. Се види дека тие непостоечки, односно така наречени фантомски гласачи, се инсинуации кои беа пласирани од опозицијата и дека не постојат. Меѓутоа, факт е дека никогаш не сме имале поидеални услови за избори од сега, значи најпрочистен избирачки список откако постои парламентарниот систем. Имаме регулирање на медиуми кои се регулирани уште во изборниот законник и гледаме дека веќе се постапува по тоа. Значи имаме некои цензурирани емисии, имаме емисии кои се телевизии кои се казнети и така натаму. Понатаму партијата од државата, тоа го видовме од другата страна, поише дека не се одделила. Значи и во Министерство за труд и социјала, и во МВР имаме по 100, 200, 300, па и 400, 500 решенија во еден ден, што значи дека тука се прават тие проблеми на одвојување на партијата од државата, додека од друга страна најмоќната функција беше напуштена за 100 дена, а веќе поминаа 120 дена и ќе поминат уште. И тоа значи дека на некој начин позицијата нема никакви проблеми со изборите, без оглед кој е на власт и кој на која позиција е. Сметам дека исклучиво се работи за страф на опозицијата да излезе на избори, бидејќи можеби ќе доживее и полош резултат од 2014 година,